Процедуралната е во насока на исправање на неточни факти кои што ги изнесе премиерот. Јас знам дека му е дадена тезата да кажува дека блокира опозицијата, ама има разлика, премиере, морам да го кажам ова и, претседателе, ќе ве молам да го исправите, затоа што активната блокада подразбира работење вчера од 11 часот наутро до 11 часот вечерта, каде што можете да извадите и листинг, дискутираат пратениците од опозицијата, од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, и таа активна блокада ќе ја имате. Нека закажувањето на седниците и нефункционирањето на собранието ќе си го барате во своите редови. Такво нефункционирање на собранието, две интерпелации на постоечки министри, Маричич во Правда и Љупчо Николовски во министерството кај што беше, останаа неразгледани од причина што не дојде ред да се разгледаат. Така да, не обвинувајте опозицијата, активна блокада ќе имате, меѓутоа ова што го гледам дека вие го правите е тивок, активен бојкот на собранието. Затоа ќе ве замолам за поголемо присуство и учество во дебатите од страна на вашите пратеници. Благодарам. Затоа, претседателе, замолувам да го исправите премиерот за овој неточно изнесен факт. Благодарам.